Добар ден. Во дневникот на регионалната телевизија одвај ќе гледате охријани желни да слушаат македонска музика во етерот на македонските медиуми. Тие револтирани на одлуката на ЗАМ со која што ја забранија истата. Водата од градскиот водовод и јавните чешми во Охрид е исправна за конзумирање. Ова го покажуваат постојаните анализи што ги прави регионалниот центар за јавно здравје. Само 9 училишта во Општина Охрид и детската градинка Јасна Ристеска имаат изработено план за евакуација. Вкупно 62 шахисти од 5 шаховски федерации од Македонија, Бугарија, Албанија, Србија и Турција настапуваат на меѓународниот младински турнир Ласкер, што од денеска до вторник се одржува во хотелот Далјан во Охрид. Промоција на прирачникот, 40 спортски активности и забавни игри за интегрирање на децата и младите. Вкупно 654 полициски службеници денеска беа промовирани во Центарот за обука во Идризова. Во дневников и избор на вести од светот и спортот, започнуваме со трите настани, кои што го обележа денешниот ден. Охријани против одлуката на ЗАМ барат да се слуша македонска музика. Само 9 училишта во Општина Охрид имаат планови за евакуација. Еруптираше вулканот Асо во Јапонија. Останете со нас, почитувани, првиот дневник на регионалната телевизија О2 во својот вообичаен термин 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Охријани желни да слушаат македонска музика во етерот на македонските медиуми. Смета дека нашата музика е древна љубава за слушање, па не би требало да биде забранета. Одлуката на ЗАМП за забрана на македонска музика од автори кои што се членови на ова здружение трае веќе не цел месец. Изведувачите и музичарите пак со поделени мислења во врска со забраната. Едни сметаат дека здружението постои за да се заштитат правата на авторите и е во ред ова одлука, а други пак сметаат дека македонскиот народ не е крив за да му биде забрането да слуша својата музика. Сепак и граѓаните и музичарите се согласуваат со едно, дека овој спор мора да се реши што побрзо. Веќе не цел месец во медиумскиот етер не се емитува македонска музика. Со забраната за емитување на авторски музички дела по пат на радиодифузно емитување од репертуарот на ЗАМП, која влезе во сила на 20. септември 2016 година, македонските медиуми не смеат да емитуваат музика од автори кои се членови на ова здружение. Екипата на О2 телевизија ги запраша охриѓани. Што мислат за забраната да се емитува македонска музика? Македонската музика не може да се забрани никогаш. Треба да се емитува. Привлачна е нашата музика, древна. Треба да се емитува. Ние сме македонци, мора да ја поштуваме нашата традиција и да се емитува све. Треба да се почитува македонскиот народ и исто и музиката. Да се емитуваат македонска музика, да се емитува срце. Македонија е една. Со ова одлука Македонија станува единствена земја во светот во која медиумите не смеат да емитуваат домашна музика. Штета голема, тоа што се имаат проблеми некои за ЗАМП, колку што сум информиран, најубо да се ги решат самите меѓу себе. Народот не е крив да не слуша македонска музика. Освен забрана за македонска музика, овој месец следа и забрани за српска, црногорска и словенечка музика. Според Петар Нечовски, оваа забрана е во ред, бидејќи смета дека македонските медиуми премногу биле оптоварени со музика која не е македонска. Треба да се пее македонска песна, овде ка мал ќаре, што да речиме, се запре малце ова, што велиме напливов од северниот сосед на музика во овие медиуми. Во секој случај, не е овој начин, можда убав, радикално е многу направено, али во секој случај
треба да се направи нешто за нешто да се реши. Значи мораме нешто да речиме стоп, или ќе не бид вид, или не ќе не бид вид. Останува да видиме до кога ќе трае оваа забрана и кога ќе се реши спорот, според кој македонските граѓани се оние кои најмногу губат, бидејќи во собствената земја не можат да ја слушнат изворната македонска, како и ново компонирана македонска музика. Водата во градскиот водовод и јавните чешми во Охрид е исправна за конзумирање. Ова го покажуваат постојаните анализи што ги прави регионалниот центар за јавно здравје со седиште во Охрид. Испитувањата покажуваат дека и водата во Охридското езеро во летната сезона што остана зад нас беше континуирано квалитетна. Охрид постојано пие квалитетна вода, потврдува првиот човек на регионалниот центар за јавно здравје доктор Атанаско Михаилов. Според него квалитетот на водата се потврдува и со секојдневното земање мостри од Охридскиот градски водовод. Вршиме испитување на 14 локации во целата територија во Охрид. Водата е исправна и хемиски, и бактериолошки, и од одличен квалитет и за пиење. Така да во овој период потврдувам во рамки на тоа што ги имаме како испитување дека водата е употреблива. Центарот за јавно здравје испитува и водата од артичките бунари, односно од јавните чешми. Граѓаните можат слободно да ја конзумираат водата од нив, бидејќи примероците што се земаат покажуваат добар квалитет. Редовно правиме испитување на водата и ако се случи да водата е неисправна за пиење, ние веднаш алармираме и се постојат табли водата да не се пие. Во овој момент сите тие бунари се одлични за пиење, и хемиски и бактериолошки се исправни, можат слободно да се пијат. Тука не се хлорира водата, меѓутоа мора да се напомене дека таа вода доаѓа од длабочини најмалку 40 или 50 метри, тоа се не површински води, него длабоки води кои самите од себе се филтрирани низ камењата и низ песокот и тие води можат да се употребуваат за пиење, со тоа што пак препорачуваме на граѓаните да се внимава многу околу тоа кога се пие, затоа што дотоците на вода се различни и да не се употребува таа вода за пиење постојано, ако имате одлична вода во градскиот водовод која што може да се пие. И во текот на летниот период, редовните анализи што ги прави Центарот за јавно здравје покажаа дека и водата во Охридското езеро е со одличен квалитет. Сите анализи кои што ги направивме покажаа дека Охрид има прва класа и втора класа најголемиот дел, освен само на двата влива од реките Сатиска и Грашница, кај што водата е трета или четврта класа, меѓутоа и вливот на реките никош не бил препорачлив за капење. Останатиот дел има вода која што по техничките карактеристики може само со хлорирање, првата класа само со хлорирање да се употребува и за пиење, што е, имам кажано многу пати, еден од најубавите приоритети, најубавите моменти кои што ги има Охридското езеро. Да одите да се капете, а во исто време можете да пиете вода и да не се плашите дека можете таа вода да се заразите. Водата пак од познатите билјанини извори повремено покажува променлив квалитет, така што граѓаните се секогаш информирани кога таа е неисправна за пиење. Основното училиште Свети Климент Охридски се пласира помеѓу најдобрите три училишта на државниот надпревар за најдобра училишна веб страница што го организираше Министерството за образование и наука. Веб страницата ја изработиле учениците Дамјан Шокев и Никола Јовановски под менторство на наставникот по информатика Бобан Гавриловски, без притоа да користат готов фурнек. Министерството за образование ја одбрани нивната веб страница како една од трите најдобри на надпреварот. Министерството за образование и наука вчера организираше јавен настан на кој што беа презентирани најдобро рангираните веб страници на кој што учествува учениците од основното училиште Свети Климент Охридски со својот ментор. Тие добија пофалници за креативност од заменик министерот за образование Спиро Ристовски. Само 9 училишта во Општина Охрид и детската градинка Јасна Ристеска имаат изработено план за евакуација. Законот за заштита, Обштинската организација на Црвениот крст пак континуирано врши едукација за заштита и спасување, а освен што ги изработува плановите, одржува и презентации. Согласно Законот за заштита и спасување од 2004 година, сите основни и средни училишта во државава мора да имаат план за евакуација, доколку бидат зафатени од некоја природна или друг вид катастрофа. Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид вакви планови има изработено за 8 основни и едно средно училиште во Обштинава.
Сите училишта према законот треба да имаат изработено план за евакуација со сите пропратни елементи кои тоа го подразбира. Меѓутоа, можам само да потврдам дека во 9 училишта во градот, Црвен крст на Охрид, заедно со Меѓународната федерација, уште во 2008 и 2009 година, спроведо еден проект и изработи вакви евакуациони планови и сите пропратни документи. Црвениот крст уште во 2010 година им ги изработи плановите за евакуација на училиштата, а во 2013 година ваков план доби и детската градинка Јасна Ристеска, заедно со сите нејзини придружни објекти. Од училиштата и од градинката потврдуваат дека вработените веќе имаат поседено обуки за да можат да се справуваат при вонредни ситуации. Инако оваа хуманитарна организација планира да достави проект до локалната самоуправа, преку кој ќе се прават заеднички напори за редовно одржување едукативни работилници во сите училишта во градот. Веројатно во предстојниот период и готов проект до локалната самоуправа, која се надеваме би не поддржала во обавување на вакви едукативни работилници во сите училишта во градот, кои се од итекако важно значење и можеме тоа да го направиме затоа што располагаме со технички, со капацитети, со човечки ресурси кои што тоа може да го спроведат на начин према стандардните оперативни процедури во нашата земја, меѓутоа и меѓународните стандарди. Охридскиот Црвен крст редовно врши обуки, но и одржува показни вежби и презентации за справување при катастрофи. Презентација за справување при пожари во текот на вчерашниот ден се одржа и во основното училиште Свети Климент Охридски. Универзитетот за туризам и менеджментот Скопје одбележува 10 години од основањето. 10 годишнината беше одбележана со свечена академија и доделување на дипломи на 8-та генерација дипломирани студенти и 6-та генерација на магистри на Универзитетот за туризам и менеджмент. Во рамките на јубилејот 10 години од постоење на Универзитетот за туризам и менеджмент, ја организираме по пети пат меѓународната научна конференција, така наречен конгрес, пети поред, со насловот кој што ви го кажавте, предизвиците и можностите на туризмот во 21 век. Заедно со нас коорганизатор е Светската академија за уметности и науки, со седиште во Швајцарија, која што исто така придонесе во обезбедувањето на размислувањето на панелите, пет панели се, да не ги замараме вашите почитувани гледачи, само на кратко ќе кажеме дека учествуваат еминентни и практичари и особено лица од областта на пошироките активности во туризмот од 14 земји, меѓу кои дури од Индија имаме, од Соединетите Американски држави, од сите европски држави, од Русија. Дури имаме и труд, меѓутоа не се присутни од Кина. Сите тие се со една заложба, морам да кажам дека сите пет до сега беа биенални конференции, односно конгреси, сите се со различни тема содржини и некако по повод 10 годишнината на Универзитетот за туризам и менеджмент, ова е пета јубилејна научна конференција, односно меѓународен конгрес, на која ќе ги разгледаме досегашните активности во рамките на 90-тите години, значи кон крајот на минатото столетие и почетоците, како и интерполацијата или продолжувањето на современите трендови во рамките на размислувањата и секако поддршката која што има во реалниот свет. Она што сакаме да истакнеме дека туризмот како мезоекономија, како стопанска гранка или индустрија, како што некои кажуваат, иако тоа спаѓа во услужните дејности, бележи перманентен пораст и е трето растечка по брзина стопанска област во светот, нормално по информатиката, по енергетиката, односно петро областа, потоа е индустријата или мезоекономијата туризмот, која што бележи перманентен пораст со над 3 до 3,5% од година во година. Значи, верижно, ако ги гледаме вака статистички показателите, согласно трендовите во светот некаде над 2 милиарди туристи во минатата година и преодот кон оваа година, значи 2016, имаат поминато граници од една во друга држава, од еден на друг континент, од еден на повеќе континенти или од повеќе континенти кон некаде. Во рамките на овој дел, согласно разговорите што предходно ги имавме, Македонија исто така бележи големи заложби. Оно што нас не радува како Универзитет за туризам и менеджмент, кои што сме добитници на наградата за образование, морам да кажам на Агенцијата за поддршка на развој на туризмот за оваа година, а предходно добивме на ниво на Светската туристичка организација, токму
препознавањето на научната потпора во рамките на креирањето на развојните концепции и во областа на туризмот. Вкупно 62 шахисти од 5 шаховски федерации од Македонија, Бугарија, Албанија, Србија и Турција ќе настапат на меѓународниот младински турнир Ласкер, што од денеска до вторник се одржува во хотелот Далјан во Охрид. Организатор е Шаховската школа Ласкер од Охрид во соработка со Шаховската федерација на Македонија. Во Охрид се одржува првиот меѓународен шаховски турнир Ласкер, на кој учествуваат 62 млади шахисти и шахистки до 18 години, од кои само 12 се охриѓанчиња. Првото коло заврши, а попладнево започна и второто коло. Дечиња имаме од Македонија пред се, Србија, Албанија имаме, од Бугарија и еден учесник имаме од Турција. Моментално останаа 62 учесници, беа пријавени 68, од одоправдани причини, болест, се откажаа 6. Во 9 часот започна првото коло, веќе заврши првото коло, сега во 16 часот почнува второто коло и така е до понеделник, во вторник се игра само едно коло, седмото коло, завршното коло. На овој меѓународен младенски шаховски турнир, покрај пехари и медалји, за прв пат ќе бидат доделени парични награди за првите 10 најдобри играчи. 9 се од редовната категорија и уште 5 награди имаме специјални награди, каде што се по категории девојчиња најдобро пласиран до толку години, до 8 години, до 10 години. Значи, такви награди. Покрај тие награди имаме награди кои што ни помогнаа наши помагатели. Покрај, значи, паричните награди, ќе имаме дополнителни награди во вид на книги, потоа галантерија компјутерска. Турнирот, на кој суди се Иван Кочовски и Сашо Лакински, ќе се рейтингува според правилата на Светската шаховска федерација ФИДЕ, а ќе придонесе за популаризација на шахот во Македонија. Промоција на прирачникот 40 спортски активности и забавни игри за интегрирање на децата и на младите. Прирачникот, кој што го возможуваат интеракција помеѓу учениците од различна етничка припадност и унапредување на меѓуетничката интеграција, а сите посетители имаат можност да учествуваат во истите. Проектот на УСЕИД за меѓуетничка интеграција во образованието денес организираше промоција на прирачникот 40 спортски активности и забавни игри за интегрирање на децата и младите, кои се одржа во градскиот парк во Скопје. Морам да кажам дека денеска се собравме тука, имаме околу 300 дечиња од 5 повеќе јазични училишта плюс училиштето Рајко Жензифов од Драчево. Ги споменав нив посебно затоа што тие ни помогна со снимањето на видеата. Инаку, како што кажав, 5 училишта повеќе јазични, тука поставивме 12 показни станици на кои ќе се изведуваат 40 игри. Од каде доаѓаат тие 40 игри? Ова е прирачникот кој што го изработивме во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, проект кој е поддржан од USAID. Инаку, традиција е во рамки на проектот да се организираат спортски забавни игри. Секоја година ги организираме тие настани во различни градови. До сега имат учествувани 1600 деца со помош на 130 наставници. На овој настан учениците ги демонстрираат спортските активности и забавни игри од прирачникот, кои овозможуваат интеракција помеѓу учениците од различна етничка припадност и унапредување на меѓуетничката интеграција, а сите посетители имаа можност да учествуваат во истите. Вкупно 654 полициски службеници денеска беа промовирани во Центарот за обука во Идризово. Од нив 600 ќе бидат распоредени по полициските станици, со што ќе влезат во системот на Министерството за внатрешни работи. Во Центарот за обука во Идризово денеска беа промовирани нови 654 полициски службеници. Овие нови полициски службеници нивната обука ја започнаа минатата година и по 12 месечна обука станаа дело заштитниците на јавниот ред и мир и носители на законитоста на Република Македонија. На свечената промоција присуствуваше техничкиот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, како и дополнителниот заменик министер Оливер Андоновски, но и директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков. Ова го посочувам со само единствена цел, да ви илустрирам дел од предизвиците со кои што ќе бидете соочени, а чие што разрешување во многу ќе зависи токму од вашата совесност и професионалност. Да бидете бескомпромисни чувари на редот и законите, но и чувари на професионалната чест и достоинството,
како лична, така и на институцијата што ја представувате. Промовираните кандидати за полициски службеници по обраќањето на директорот на Центарот и техничкиот министер ја положија нивната заклетва. Високо поставените критериуми ќе бидат гаранција за вашиот успех во понатомошното полициско работење. Резултатите кои ги постигнавте досега јасно говорат дека не случајно сте тука. Среден успех на оваа генерација на кандидати за полициски службеници е 549,37 бода од вкупно 600, односно 91,56%, а овој висок просек е резултат на професионалната заложба и посветеност на сите вас и на сите вклучени во обуката. Од овие 654 промовирани полициски службеници, 600 ќе бидат распоредени по полициските станици, со што ќе влезат во системот на Министерството за внатрешни работи. Пожар избино кеска околу 2 часот по полнок во полициската станица за граничен надзор Франгово. Пламените јазици започнале да се шират околу подрумските простории на помошниот објект, каде што се сместени резерварите со нафта за грејење и печката за грејење. Причините за сега не се познати. Пожарот бил изгаснат од страна на полициските службеници и територијалната противпожарна единица во Струга, а денеска се врши увид пошто ќе се знаат и причините за неговото настанување. Екипата на Евана ја исклучи електричната енергија во објектот. Стрежна околност е што нема повредени лица. Во денешното издание на Дневникот во вестите од спортот ви известуваме за четвртото коло од ракометната Суперлига во Македонија, која што започна синоќа со победата на Пелистер над Радовиш. Охрид 2013-та, четвртиот надпревар сезонава, ќе го одигра утре во Скопје, каде што гостува ке екипата Металург 2, со што ќе се комплетира четвртото коло, откако по Пладнево ќе се одиграат другите три дуели од најсилното ракометно надпреварување кај нас. Во спортскиот блок и за фудбалските квалификацијски надпревари за пласма на светското првенство во Русија 2018 година. Екипата на Пелистер прокнижи нови три бодови на табелата, откако синоќа на домашен терен славеше над Радовиш со 25:14. Зелено-белите до третиот триумф во четвртиот надпревар сезонава стигнаа со перфектна и константна игра во текот на целиот надпревар, а со новите три бода моментално се искачија на врвот на табелата во Суперлигата. Денеска на програмата од Суперлигата се три надпревари, а таму Вардар јуниор го пречекува работнички на домашен терен. Градскиот ракометен клуб Борец има тешко гостување кај вториот битолски тим Еврофарм Работник и Прилеп го пречекува пролет пред својата публика. Ракометниот клуб Охрид 2013 својот четврти надпревар ќе го одигра утре на гости во Скопје кај Металург 2. Надпревар кој ќе решава кој да ја превземе лидерската позиција на табелата, со што ќе се комплетира и четвртото коло во Суперлигата. Падна првиот снег во Македонија и тоа на Попова Шапка. Ниски температури и многу дожд имаше но кеска и низ целата земја. Времето е постепено се стабилизира, значи денеска имаме промеливо облачно време со кратки сончеви периоди, меѓутоа повеќе сончеви периоди ќе имаме во попладневните часови, меѓутоа дува и слаб до умерен, а наместа и засилен северен ветер, па така температурите денес не очекуваме да бидат многу високи и ќе се движат во интервалот од 14 до 21 степен, во Скопје само некаде околу 16 степен.
поради разведрувањето кое што ќе настапи во ноќните часови и стишувањето на ветерот, утринските температури очекуваме утре да бидат релативно ниски и да се движат некаде од 0 до 9 степени, во Скопската Котлина околу 4 степен, додека максималните утре ќе бидат повисоки, бидејќи ќе преовладува сончево време со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од јужен правец, па тие ќе се движат од 17 до 24 степени, во Скопје околу 19 од степен. Така беше ни земјава, а за тоа какво време не очекува во следниот период во 2 метео. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото саботно издание на Дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.